чувствував потреба она што го пишувам, тој копнеж за природата, желбата за враќање кон неа да го покажам и со дело. А за зборовите да стојат дела, а дело е производството на храна. Се почнува од едукацијата со срце. И на самите деца да им бидам добар пример дека и јас работам и моите раце се извалкани во наводници со земја и дека тоа е начин да се живее здраво и чесно и дека нема поголема уметност од уметноста да се произведе храна. Се насе земјата што ја обработувам освен оваа градина, вкупно овоштарникот и расадникот станува збор за околу 6000 метри квадратни површина. Веќе размислувам, односно веќе точно знам и кои преработки ќе ги има и за моето семејство, но и за оние што ќе сакаат да имаат производи од градината на Филип. Оваа година ќе применам еден систем на она што овде природно успева, ќе се потрудам да биде и засадено. Одам по принципот на свежите намирници во истиот ден кога сум ги набрал да дојдат до потрошувачите. Гледајте сега мразот, студот, иако може би не многу, но го имавме оваа зима, како убаво ги ја изронил, ја иситнил земјата и си ја направил својата задача. Земјата постојано доживува промени, бидејќи и таа е еден жив организам. Ние сме гости на планетата Земја и ние сме тие што треба да се адаптираат, а не природата. Таа без нас секогаш може, но ние без неа не можеме. Начини постојат ако се едуцираме и сватиме дека со пестицидите и со нивната прекумерна употреба се труеме самите себе си. Со прекумерното орање, значи ја нарушуваме структурата на почвата, предизвикуваме ерозија, што може да донесе до поплави, до многу големи катастрофи, што нас ќе не уништат. Од друга страна, природата во сите тие ситуации секогаш е поведник заради тоа што има едноставно космичка способност постојано да се ревитализира. Мораме да размислуваме на старите семиња, на проверка што е добро и што успева во одредено подрачје и што не успева. Секако да рециклираме, да не ги палиме страништата. Многу важен, а ми се чини доста заборавен е моментот на плодорет и плодосмена. Земјоделецот на 21-виот век треба да размисли дека за некои работи може би треба да прифати нешто што всушност не е ново, туку е заборавено. Значи, органската бавча денес е бавчата што ја имале нашите предци и не се викала органска, туку се викала бавча. Секој ден животот да си го правиме подобар и посплотен со природата, а тоа е секако основа за среќата на човекот.